Почитувани сограѓани, согласно Законот за буџетите, владата е должна најдоцна до 30 јуни во тековната година до Собранието на Република Македонија да достави завршна сметка за буџетот од претходната година. До денес, 2 месеци по изминување на законскиот рок, владата до Собранието нема доставено завршна сметка за буџетот за 2012 година. Зошто? Да направиме прво една мала споредба која укажува на неколку апсурди во нашата држава. Значи, ако граѓанин на Република Македонија задоцни еден ден над еден месец со регистрација на возило, ќе биде казнет со 500 евра. Ако граѓанин на Република Македонија не достави навремено даночна пријава за персонален данок од доход, ќе биде казнет со казна од 500 до 1000 евра. Ако предпријатие не достави навремено завршна сметка, ќе биде казнето самото предпријатие со казна меѓу 1500 и 3000 евра, а директорот со казна од 500 до 1000 евра. Во развиените држави, за недоставување завршна сметка на буџетот, и односно за недавање на целосен отчет за трошењето на парите на граѓаните, паѓа барем министерот за финансии. Но власта во Република Македонија може да прави што сака. Во 2012 година владата има потрошено над 2,5 милиарди евра пари на граѓаните и око не и трепнува да даде отчет за тоа. Ги поставуваме следните прашања. Која е причината што владата нема доставено завршна сметка за буџетот во 2012 година? Цели 2 месеци по истекот на законскиот рок. Дали се работи за неажурност или владата нешто крие? Дали неподнесувањето на завршната сметка треба да се поврзе со фактот дека преку буџетот од 2012 година владата потрошила над 100 милиони евра повеќе од тоа што смеела. Само за информација, имено согласно ребалансираниот буџет за 2012, владата требала да потроши 149.500 милиони денари, но согласно податоци објавени на официјалната веб страница на Министерството за финансии, таа потрошила 155.800 милиони денари. Со други зборови, наместо дефицит од 2,5% од бруто домашниот производ, минатата година е направен дефицит од 3,9% од бруто домашниот производ. Најважно меѓутоа е што таа разлика од над 100 милиони не е озаконета од страна на Собранието, кој е единствено надлежната институција за тоа. Имајќи го предвид, следното прашање за каква тоа отчетност се фали владата, кога, значи за најзначајниот документ за трошењето на парите на граѓаните, не дава отчет. Конечно, дали оваа влада и буџетот го смета за некој документ напишан на тоалетна хартија? Бараме од владата, а не од ВМРО-ДПМНЕ, да одговори на поставените прашања. Во спротивно, ќе биде јасно дека владата тајно и незаконски ги троши парите на граѓаните. Покрај тоа, СДСМ ги дава и следните конкретни предлози. Повторно ја истакнуваме заложбата за ребаланс на овогодишниот буџет. Како што кажавме уште пред 2 месеци, тоа е потребно да се направи сега, месец септември, што порано во месец септември. И владата не треба и не смее да помислува дека ќе може и оваа година да потроши повеќе од законски утврдениот буџет, како во минатата година. Вториот предлог е, имајќи во предвид дека во Законот на буџетите, во делот на казнените одредби, не постои одредба за казна за недоставување на завршна сметка за буџетот на време, предлагаме итна измена во тој дел со внесување на соодветна казнена одредба. Значи, тој предлог ние ќе го доставиме до Собранието во најкус рок, но тоа е битно сега, кога Собранието ќе започне со имплементација на препораките согласно извештајот на АДКО Комисијата за настаните од 24 декември 2012 година, каде меѓу останатото се предвидува и измени на постапката поврзана со донесувањето на буџетот.